да питате за БД, ќе ви каже дека секој викенд сум идел на викенд. Ќе зеат некоја девојчица, палиме точковита и правец на викенд у природа. Али, ото више нема траш, пошто сеа има све мање природа. То сегде ѓубре, либеки, најлон, конзерви, па човек нема кај да залегне, нема више слободна ливада, и си викам: Кругот е малечок, а во него сме сите. И бате Васе, бате Бубе, бате Мите. Та-ла-ла, ау, ау. Нема ливади, нема. Ода ми вика: дај биди лидер, води ме у Дојран на езеро, да се бањаме малце. А си викам: остана ти не бањата, сестро. Штета, па у Дојран више нема езеро. Све мање има биоценоза, мање има риби, мање комарци, мање има екоструктура, што вика овој Вукалија. И викам: слушај, кругот е малечок, а во него сме сите. И бате Кире, бате Лазе, бате Мите. Чекаме ред за вода, ред за воздух сите. Природата ни враќа, броени се деновите. Али ода упорна, сака да иде на викенд, па то ти е. Ајде, Миле, носи ме те мола поред река, да гледаме природна лепота. Важи, идеме тамо, шо да видам? Реката тече, камен влече, а рибите пливат грбно. Нема траш ни овде, и викам, и отидовме кај мене, и така младите почнаа да се затварат по дома. Кругот е малечок, а во него сме сите. И бате Кире, бате Лазе, бате Митре. Чекаат ред за вода, ред за воздух сите. Природата ни враќа, броени се деновите. Деки, да, ајде. Ајде, оди тамо да јадеш. Ете, толку време помина и оште се заборавам дека ова ми е дефектно. Памтам беше 54-та година. Мене, Џеки, 54-та година, Ѓурѓовден беше, баш се роди Славчо Каши, славеме. Мене, Џеки! И стигна телеграма, вика, ве канам на појадок да дојдете во Америка од Никсон. Така набрал пет-шест души. Си викам, ај, големо аторот човек, ќе одиме сега, нема смисла. И се собраме таму, со Белинте у Монополот, Монополот беше најголема зграда тој у Кавадарци. И од тук ќе одиме за Демир Капија, од Демир Капија се кинесуе. Гледам таму на тоа старицата, вака на две железа, ги изнаредиле едно по друго вака, пет-шест автобуси ги врзале еден за друг, а само првиот работи и ги влече вие другите. Викам, фини вие Демир Капијци, ама бистри испаднаа, да. И стигнаме зачас тука блиску Солунското море, се качиме од тука, демек, за Америка со брод. Дали 14, дали 15 дена, сега и не е битно, патуеме и стигнаме. А на влевањето у Америка јас сум се успел, сум завлекол и ме будат, стани, цацко, стани, се буда вака. Кој ќе видам, шо ќе видам, бре, тоа се монополи наредени, еден до друг, монопол до монопол. Си викам, воа мора од бетон да е градено, воа, која друга фирма може воа да го направи волку убаво и големо да биде? Си викам, чекај да се јавам кај мајка, да не се секира мајка, кај мајка, знаеш како ти е. Дека сме стигнале и нурам будка да најдам и најдов една ваква голема и пише горе Вашингтон Пост. Се јави и истрчавам еден човек, минуе тука, викам: „Кај седе Никсон, бе?“ И вика: „Тука ќе одите, вика, по оваа улицата права што е за ръка и чаршијата, па на крајот има една пониска куќа, вака завртите десно. Е, тука има едно кафененце, одма кај кафењето има една бела куќа, таму седе Никсон.“ Го најдоме, влегуваме, о, добродошле, седните, ваму, таму. Мирисам, вака осеќам, жена му прае појадок, нешто убаво ќе не послужи. Арно, ама некоја атмосфера, вака осеќам кај нешто не ми штима. А тој баш разбраме работата. Никсон го фанаа, одел со оваа Вотергејт. Изгледа и жена му го имаше нешто разбрано и она нешто наапана беше. И вика: „Ајде, невесто, дај за гостите ваму нешто пред да појадиме, зелена салата.“ Виш, зелена салатичка, нешто тури, краставички, ова, ова. И она донесе тоа тури тука и таман на здравиме да се напиеме, она дали налутена е била нешто, дали намерно или не сакајќи, не знам, ама тоа турала, турала, оцет унатре се заборавила. И јас да буцам со тоа виличката, да апнам, ка се засркна тоа од оцетот, ка се раскашла, кашле, кашле, а седиме вака ја тука, кај мене седе Никсон, одма до мене тука Џони Вајсмилер. И му вика Никсон: „Џони, бре, Џони, абе, удари го човек, се закажа.“ Ка му опегне, нека му удари, е, до ден денеска, гледа што ми направи. Кај ти текна оваа со травата, алал да ти е. Трава е права ствар, бе, батка. Ја де су веруел, одавна ми зборат. Ја на трава одлепуем, бе, човече. Прва лига. Како да не одлепуеш, бе? Уживам. Само слушам, со тек на време се стануело зависен. Абе, ти кажам, па све да те ја мислам. Нема везе, бе, батка. Јас сум на трава со години, бе. Слушај, а стварно многу кошта? Шо многу кошта, бе? Глупости, бе, муабети зборат, сува требало да биде, влажна требало да биде, нема везе, глупости, бе. Многу кошта. А од дома не ти прават проблем? Шо од дома да ми прават проблем? А боле патлиџани пред 2 години што имаше посадено. Види сега, бе. Гледај, тепих. И да си легнеш на неа. И масичка да ставиш, и скара, па седнеш на маса, па салата, па жено, дај пиво. Лудница, бе. Абе, имаш право, бе, тоа трава си е лепота. И ти овци да пасат, и фудбалери да се изнатрчаат. Кај си, бе, комшија, бе? О, Арли, бе. Еле, добро, бе. У иста зграда живееме, се оттугивме, не сме се виделе, бе. Аман од ова и работа. Не сме се виделе, ти знаеш како е, бизнисмени сите тука. Јас денеска, ако не ја изорам нивата, утре што ќе изнесам на пазар, деца нема што да јадат. Добро ли си ти? Слушај, бе, тоа одличен, бе, фамилии, бе, толку ни живеат и деца да се држат. Оваа мојава и твоја гъси гаки се, знаеш дека се по цел ден. Ти кажам, мене незгодно ми е, викам ја, кога да одам, кога да ставам, она кај твојата, викам, што е воја работа толку? Е, јас ти не сме се виделе. Слушај. Ти да дојдеш кај мене, ти знаеш јас каков кафе варам, бе. Прсти да излижеш. Абе, ќе дојдам, бе, само не сме се виделе. Слушај, може и кај тебе, може и да отидеме, имало некоја кафана тука нова отворена. Дека, бе? Тука, бе, преко пута. Јадење, пиење, секс, све без пари. Ја! Лудница, лудница, бе. Кој ти кажа, бе? Жена ми била вчера, бе, знаеш како си поминала? Прва лига. А. Абе, тен може да се видиме, бе. Ќе отидеме. Слушај, да не заборавам, таа ванглата што ти ја дадов на заем. Абе, уште ли е кај тебе? Абе, кај мене, па не сме се виделе, а ти ја донесам да се видиме, да седнеме, да направиме. Да, да, да. Лична карта имаш? Имам. Ја носиш? Не ја носам. Дома ми е. Добро, бе, комши, за дома ли е лична карта? Добро, бе, мене ли не ме знаеш, комши, зашо вакви работи? Еј, жезди. Абе, комши, те знам, ама шо те знам? Служба си е служба. Шо да правиме? Зашо ми правите вака, значи, знаеш колку ми е тешко вака кога морам, комши, 1500 денар. Јеби га. Ком, дај нешто, илјада и нешто, нема ли нешто поевтинко бар? Ај, за тебе, ептен сме блиски, ептен, 1200 денара, ајде. Нек ти буди. 1200. Сега мислам оти не е ред, не, ја погреши стварно, ама не е ред, мислам, колку ми е тешко вака, комши, служба си е служба, шо да правиш? Знаеш колку ми е тешко вака, него, слушај, Да поминеш да се видиме, да доеш обавезно. Со жена, со фамилија, да доеш, комши. Ќе дојдам со лична карта в Англија да ја земам. Мам ти даем, де. Батка, виде ли овие од денес шо убаво напиша? Виде, виде, а овие од вечер после од Нова Македонија кој им одговори? Виде, и од Фокус капак сум се одушевел, бе, човече, препуцавање до даска. Виде. Виде, бе. Ајде. Слушај, бе. Виде. Знаеш кој е? Немам појма. Слушај. Појма немам. Отпишани, бе, торко. Слушај, а виде ли овие од Фокус после кој напиша, овие од вечер отворено писмо и овие од денес капак после? Видо, бе, се видо него. Ти се имаш ли видено каков си? Зашо, бе, шо ми фали? Бе, тапа си, бе, човече, знаеш од кога си ваков залиптавен? Ништо не ти се разбира што зборуваш. Ќе ме пушти, бе, батка, еве си земав кувано винце од повардарија, ќе ме пушти за два дена. Ич не, немај гајле ти. Море, убаво што си пиеш кувано винце, ама зошто да не идеш на доктор, да се оздравиш убаво, да можеш и ладно да го пиеш и Батка, знаеш. Грото е златно вино. Кој ќе иде по клиники, по доктори, по инекции, бе? Ти ќе ме пушти, бе, за два дена, нема гајле. Море, јас имам човек на клиника, горе. Дај, ќе те видим. Ќе те намачкат нешто, апчиња ќе ти дадат и лачи, во, ано, за 24 сата ќе те пуштат. Батка, знаеш дека не поднесувам клиники, бе. Не можам. Ти имаш комшија доктор над тебе, бе. Имам. Овој горе, да. Ами шо не отидеш горе, речеш: „Доктор Чук Чук, извини, комшија ти е, ме, извини, молим те, грлто ме боли, ако може.“ Да не е незгодно време, бе. Ама, ајде, иди, ќе те почекам јас тука, ајде, иди, заче сега тропнам на човек, тук сум јас, ајде, не одам нигде. Оди. Комшике, извини, баш ти тука е. Тука е, ама ќе искача за 15 минути. Дојди покасно малце, ајде. Сабота е, недела се спрема, дал се баѓаш ил си ставаш крема? Гради дарот пред да купи црви, те излажа дека ти е први. Гради дарот пред да купи црви, те излажа дека ти е први. Гради дарот, цвеќето го расте, ти дерво да триде да ти касне. Сама седиш, тата жена, тата жена, нема жена. Шо мислеше, шо мислеше, касе она деше? Шо мислеше, шо мислеше, касе она деше? Тата жена, нема жена. Гради дарот, тебе те превари, те однесе да хари бата хари, изгледа до тебе би те ќари, а да беде фикус ми подари. Изгледа до тебе би те ќари, а да беде фикус ми подари. Гради дарот, цвеќето го расте, ти дерво да триде да ти касне. Сама седиш, тата жена, тата жена, нема жена. Шо мислеше, шо мислеше, касе она деше? Шо мислеше, шо мислеше, касе она деше? Тата жена, нема жена. Гради дарот, цвеќето го расте, ти дрво да триде да ти касне. Саба седиш да та жеда, да та жеда, не ма жеда. Шо мислеше, шо мислеше, каде она беше? Шо мислеше, шо мислеше, каде она беше? Саба седиш да та жеда, да та жеда, не ма жеда. Е, баш нек ти бев да се ми дари у Франкфурт да бајда, али шо ќе ви причам за Франкфурт, знаете све, мене вака од путувањето што ми остави утисок е тоа што кога се возев со авион, кога чекавме и пред мене имаше многу привремени работници што се у иноземство и то. И он иде вака и тој пред мене вика со една корпа, оваква една за на пазар, со, и да чекираме картите, пошто јас сум летел више пати, и он ова не зна, и вика, ајде, и таму вика, ама, господине, ова не може, вика, молим те да уџе само па после ово, и вика, како ќе уџе, он то не зна, и он ово, док ово, и влеговме у авионот, и таа тетката ни вика, пушачите од лева страна, не пушачите од десна, е, вика, фала, и онда продолжаваме, и идеме така, и ја таман да седнам, седнем, и она што е на авионите пред мене и паѓа, и викам, кај ова, дали ќе дојде до мене, седнав до него, то паѓа, и онда продолживме, и до мене тој што седна еден така, привремена работа бил у Швајцарска и се враќа тамо, и онака почнавме една неврзана конверзација, и тој Франкфурт иде, авионот иде Франкфурт Скопје, и он ме пита вака, пошто се гледа куртуазен дечко, вака и вика, се извинам, вие до Скопје идете? И ја го гледам збунет, и викам, па авионот иде до Скопје, нели? И вика, не, да, пошто е после уште 100 километара до Гостивар. И то, и така почнавме една неврзана конверзација ово, и мене баш ме занимаше како се со приходи у Швајцарска, у Немачка, ова, и он ми вика да боле било у Швајцарска, пошто боле плаќале, у Немачка не плаќале, и они тамо не мењале, не поправљале, него ако ти се поквари нешто, само ќе ти го сменат делот. И од исто таа анегдота вака што ми остана, и е то што они се многу задоволни од тоа што нашите политичари како ја водат надворешната политика. И еве, на пример, еден пример е тоа што кога го прашале тој пријателот, му рекле, абе, кај е то Македонија, ние не сме чуле све. И они вика, бе, тоа е тука Балкан, ово, оно, Грција, Брција, едно друго. И они све, и они кога му рекле тоа све, а, добро. И вика, и он ми вика, и они мене ме питат дали Македонија има вода. И ја го гледам вака, не ми е јасно, и он после ми појасни, мислим за летовање, ово, и тоа мислам, ово, и така да нашите политичари не обраќаат доволно адекватно внимание за туризмот и то. И после тоа дојде таа тетката стюардесата со то количката овака, едно тркалце и фалеше, и оди вака гурава, и вика кисела вода или сок, викам сок, и ми дадова сок, и после тоа не знам, наеднаш се стиша, и ја викам што се деси, и од авионот слетоа, и сите аплауз, кечиња у ваздух и това. Сега ја уште можам да ви причам вака до сабајле, меѓутим брзам, треба малиот да го запишам у ГУЦ, пошто ќе ги фатат убавите места за школовање. И тоа. И на крајот, гледајќи ги овие дела, можам слободно да кажам дека е роден новиот гениј на македонскиот ликовен уметнизам. Ја прогласувам изложбата за отворена и да ги погледнеме овие прекрасни дела. Ете, драги гледачи, се јавуваме во живо. Овдека присуствуваме на свеченото отварање на изложбата, при што оваа многобројна публика овдека ќе биде истакната, при што ќе имаат можност да ги погледнаат овие извонредни дела, а ние во оваа пригода со вас ќе го поканиме и авторот и тој самиот нешто да ни каже. Еве го, тој ни приоѓа. Добар ден. Ве молам, ако сакате, во рамките на нашата емисија, ако сакате да кажете нешто за вашите дела. Па еве, прво да кажам дека и јас како лице од браншата, веднаш по завршувањето на работните задачи, нели, овај, сакав да дадам еден мал допринос, односно пример како треба младите да се бават со уметност, а да не се бават со кривични дела и со мафија. И сметам дека оваа моја прва изложба не е само резултат на нашето министерство, туку заслуги имаат сите министерства кои што заедно соработуваат и подоцна се претвараат у влада. А, меѓутоа, у влада, да. Меѓутоа, некои од гласини блиски на оваквото слушаме дека ова све се работи по шема. Па добро, видите, има такви зли гласини, меѓутоа јас би кажал една работа само, се работи по шема, меѓутоа секој гоблен за себе е шема. Затоа што за секој гоблен има посебна шема, нормално. Така да имаше една мала анегдота, вака што ја одбележи оваа изложба. Имено кога ги урамувавме гоблените со еден колега, за шест дена ги урамивме, мислам, тоа е рекордно време. Браво. Кога ги урамувавме, еден гоблен ни падна и се скрши рамката, ја му реков: „Леле, што направивме?“ Сите се изнасмеа тука, ја бев збунет, не знам што се дешава. Најверојатно тоа „Леле, што направивме“ сум го кажал толку спонтано, а не важам меѓу колегите као духовито лице. Добро, ова вас ви е сепак прва изложба, со втората више, третата е уште подуховит ќе биде. И би сакал да кажам нешто на кратко за моиве дела. Да, би го земавте прашањето, сепак да го поставам. Да. Сега ќе го замолиме уметникот да каже нешто за своите дела. Па овде има, оваа е голема, многу голема изложба, една од најголемите. Овде има поише дела кои се распоредени у неколку колекции, така да е овде може да видите. Еве, ова е чист надреализам. Овде се прикажани годишни времиња. Имате пролет, лето, зима, така да надреализам е поради тоа што не може у исто време нормално, нели, да биде и лето и пролет и зима и есен. Сигурно, тоа зависи од клима. Тоа е една мултисезонска колекција. Клима е у питање и ја ја нареков Климакс. Така да имаме таму сезонски цвеќиња, некои мртви природи и така дале. Карактеристично за мојава изложба е тоа што ја исклучиво користам живи бои, значи живинизам е правецот и највише користам ултравиолетова и инфрацрвена боја, така поживи бои се. Да, тоа нашите гледачи веднаш ќе падне во очи. Добро, тоа би било све во главном. Да ја погледнеме изложбата и уште на крај да ве запрашам уште нешто, меѓутоа да видиме уште. Дечки, теписи нешто? Нема, дечки, ќе добиеме и не си ласкај. Значи, нема теписи нешто овдека. Нема теписи. Добро, да не должиме многу. Ете, драги гледачи, видовте се. Тоа беше се за оваа изложба, меѓутоа од извори блиски до авторот ни јавија дека во овие рамки до година ќе има и други гоблени од оваа изложба. I don't speak English very good, but understand everything. Што вика? Шефе, изгледа сака да се жени човекот. Е, okay, тука. Everything. Okay. Ќе го оженим. Okay, mister. We are very big American Greek company, and yes, we are here in Macedonia. Όχι, όχι Македонија, Скопје. Yes, in Skopje. Што вика? To have a business with you. Шефе, сака да каже, они се тука дојдени како странци, у својство на странци се дојдени тука и пошто тука условите се многу конзистентни, они сака да ги направат уште покохерентни, разбираш. Така да помогне да инвестират. And from Skopje to have a business in Bulgaria, in Albania, in Greece, yes, with Yorgo, to have a strong business, you know? Шеф, сака да каже, yes. Сака да каже, демек, бугарите биле глупаци, они биле у Бугарија, србите биле глупаци, Албанија биле глупаци, и ние сме биле глупаци, ама ние сме биле некако најтака погодни за да се инвестира тука у бизнис. Одлична констатација, браво. Шефе, да му залепам една. Tell him about the project, the project. Do you have any project, any program, you know? Што вика? Шефе, што планираме? Ние имаме ли нешто програма? План, де бе програма, шефе? Немаме. Програмата у петок издева за вестник. Не, што програма, разбираш? А каки програма, бе? Ја ќе ти објаснам кратко. Елаборат. Yes, yes. Explanation, разбираш? Yes. Explain, разбираш? Yes. Ние, нашата фирма. Our firm, разбираш? Овие услови на работење, значи, у криза, делуваме на овие простори. This condition, normal price, разбираш? Okay. Normal price. У нормални услови, кога би работеле ни, да не е криза, ќе делуваме на овие простори. Special price, разбираш. Okay, special price. Special price. Океј. What are you talking, re? After. Слушај. Чекај бе, разбираш. Ако ви, American Greece фирма, не помогнете нас, паричка, како капа, Money, help. Yes, money. Ние ќе делувиме на вие простор. Бизнис! Price for you. This is for you price. Oh, this is Normal price, special price. Special price. What are you talking, re? Yes. Yorgo, after. But tell him, you're a very small company, Mr. Sashko. Што вика? Е, бац, да не веруваш, разбираш. Вика, демек, ние сме биле многу мала, демек, не сме биле толку мала фирма, ние колку што се они голема. Ние сме биле. Жмол, жмол. Ние сме биле мала фирма. Шефе, да му залепаме. Море. Yes. Заебавам се. Жаба. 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 What is Е, не ме разбира ништо. What is жаба? Кажи му дека и жабата е мала, ама волкава уста има. Сега ќе му објаснам, шеф. Ајде. Listen, бе, listen, разбираш, listen. South. South, Yes, разбираш, south. South. Fly, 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 разбираш? Так, разбираш? А, разбираш. Тоа што му кажа? Шеф, објаснувам, штркало, шо јаве, разбираш. It is American joke, yes, it's American joke. Слушај, мистер Јорго, слушај. Ја кога дојдов во фирмата за директор, таа фирма беше капут. Загуба 2 милиона, 2 милиона долари. Кажи. Before rain. No, Yes. No, before rain, разбираш. Before my boss come, this firm, 2 million, 2 million Deutschmark капут. Е, ја од кога дојдов, ја. Broke. Yes, Јас од кога дојдов во фирмата, една, две, три, четири, четири коли купиме, Мерцедес. Oh, For that's a Mercedes car. Benz, разбираш. Зграда направиме на четири спрата и четири магазино, магазино. Body building, body building. Oh, high building. Big, Oh, very yes, good. Yes, Oh, yes, that's разбираш. И very good. сега сме 5 милиони у загуба. And now we are 5 million Deutschmark down, разбираш. What are you talking, Down, re? разбираш. А? What are you talking, re? Don't understand everything. А не разбираш, разбираш, За англиски. тоа ќе треба вие да не помогнете со конкретна паричка, некој ако сакате да биде работа. To help much, баце. Ништо не бива од вие, ти кажам. Така, биде ти Ништо не сретни бива. мај. Okay, mister. To help money. Okay. To help money, разбираш. We're gonna give you money. No problem for the No, business. no, no You big have, money. You have money. Ехем, little drachma долара, give you Вика, ќе drachma. дадат пари, шефе, разбираш. Ќе дадат, Браво, бе, Јорго, бе. ќе дадат пари, Јорго, бе. разбираш. Абе, Јас бе. па сега да му залепаме, Okay, не, разбираш. after, Јорго, after. Мистер, Заебавај се. ај, Јорго, Заебавај се. ај, подпиши. Ај. Ви Грците сте преметкачи, утре ќе речеш вака беше, онака беше. Јорго. Подпис дата. Јас па сега ќе ти залепаме. I don't have my glasses, don't see. I don't see from the, don't have my glasses. Погласно, подпиши, подпиш, бе, Не, бе, глуп бил, бе. I don't have шефе. glasses, I don't, не, this short, this, Like Сака this да glasses. каже, пред Велес капал си ги наочарите, разбираш, и колата не може да гледа, Јорго, разбираш. Сори. И дот бергали, слушај, Јорго. Има кај нас очна оптика Геталдус у Македонија за наочари. Охи ре, Македонија, Скопје? А сакаш у Скопје, не само Скопје, има у Куманово Геталдус, има у Велес Геталдус, што знам, у цела Македонија има Геталдус, сите градови. Ти само кажи, јас ќе ти купам бакшиш, Ристо, кажи му бакшиш ќе му земам едни наочари, нека се Презент, подпише само. разбираш, презент, разбираш. Жајре. Презент, презент. Okay, No problem, Јорго. re, no problem. No Okay. problem. Wife, sisters, Baujanaks. Oh, that's the family business, yeah. Oh, I know. А, така бе, Јорго, Will бе. give you some money to Јорго, ајде на здравје. Cheers. American, Greek, Macedonian business, ајде, ајде, вашите. Skopjan business, Skopjan. Ничи и трошиме вашите пари. My friend, Кој tell знае him дека that да, we Americans, we are very strong country. We have secret weapon. Бре, Tell him, разбираш. Yes. Шефе, да не веруваш, разбираш. Вика, имале некој нов ласер, некој оружје, ново, така, кога ќе пукне у земјата, така толкава дупка правило, разбираш? И оде така доле низ земјата, оде, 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 излезе од другата страна на земјата, разбираш? И така може земјата да се врти како глобус, демек, како нагледно средство да се користи, разбираш? Точно, You want me, да не лажем. I will tell you Yes, something. Yes. Greece, you have some ship, the boat, and he go around the world, anywhere from Thessaloniki to anywhere. For example, from Thessaloniki to New York, 1 hour only. Шеф, вие многу напред бе, разбираш. Имале наводно некој брод, имале, разбираш, што одел по светот, разбираш, сегде и можел да работи како мили брод. Да лаже, бе. Што одам, шеф, разбираш? Тој не very fast boat. Преведи му сега, сега чуј, бе, мајка му. Преведи му сега. Кај нас има у Кавадарци, има еден Перо, Перо. Перо, не. Паламарка, мандалото, 53 сантима. Слушај, разбираш, listen, разбираш. Перо from Кавадарци. Yes. From Кавадарци, разбираш? Да не веруваш, разбираш. Дик Трејси, 53 сантиметри. Unbelievable, не. Okay, okay. Ти како со да ласарте? We went too far. We are not so strong, you know. Шефе, шефе, признава, де вика демек малку претерал ласар, не бил толку јак да. Е, не бил толку. Our ship is not so fast. No 1 hour, 10 hours Thessaloniki, New York. Thessaloniki, ама тоа не џокер, е џок. Демек, не се претерал мили брод. Јас се извинувам. Јорго, јас се извинувам, што е право, право е, ја претерав малку. Перо не е од Кавадарци, Перо од Конопиште. Грипа е да лоша теткица, сладолед би дава да јадав ја. Па грлото ве боли, еве овдека. Црвено би било ко јабука. Идам ја кај мојта докторка. Девојте, ве болам инекција, а она вика: Шуру, шуру. И две јапчиња на сабајле. Шуру, шуру. Три пати на ден. Шуру, шуру. И две јапчиња на сабајле. Шуру, шуру. Три пати на ден. Oh, yeah. Вчера дремав дома и си варев шпагети, но заборавив да ставам сол. И не уклучив бојлер да се избањава, почнав да се соблакам ко пиштол гол. Дремам така гол у ходник наежен, ко мисли си чудно збунет зашто сум вол. И настинав па земав гајло пиво и почнав да се лечам со алкохол. Па поле зеби. Шуру, шуру. И две јапчиња на сабајле. Шуру, шуру. Три пати на ден. Шуру, шуру. И две јапчиња на сабајле. Шуру, шуру. Три пати на ден. Oh, yeah. Болна јеле, егнала џанам. Болна јеле, егнала. Глава преврзала. Главата ја боле. И мене ме боле. И мене боле. Шуру, шуру. И две јапчиња на сабајле. Шуру, шуру. Три пати на ден. Шуру, шуру. И две јапчиња на сабајле. Шуру, шуру. Три пати на ден. Oh, yeah. Шуру, шуру. И две јапчиња на сабајле. Цацко Конопишки, навидум обичен јарец во подзнак лав. И него го мачат сите оние работи од денешницата и секојдневието. Притиснат од мито, корупција, роб на традиционалните навики, никогаш ослободен од она што можеби го чека утре. Меѓутоа, овој ситен трговец наеднаш откри неверојатна моќ. Секогаш кога нема да плати данок, се претвора во бизнисмен. Во епизодата „Свечено затварање“. Драги гледачи, добар ден. По повод 9 мај, традиционалниот ден од ослободувањето од фашизмот и песма за Евровизија, при што и нашите луѓе се таму, во градот денеска се случија повеќемина манифестации, при што секако најглавен збор треба да му се даде на свеченото отварање на галеријата со изложби и други повеќемина. За разлика од сите нив, да вашиот репортер одизволи блиски на семејството и на владата му јавија дека наводно овдека ќе се случи едно свечено затварање, при што ние дојдовме, се одлучивме да видиме за што станува збор. Абе, ја имам налог, а башка Абе, грешка сте да ви објаснам ја. Шо да чекам, шо да чекам? Се извинам, по повод свеченото затварање би сакале да земеме изјава од главните актери што се, за што станува збор, ви се молам? Па е, лицето Перо од претпријатието ПП Опа Комерц не плаќа данок и ја имам налог, мора да го апсам. Друже, јас се извинам да ви кажам, па ова ли е правна држава, бе, друже? Ја нема време ни за минимум спонтан отпор, бе. Камоли право на телефонски повик, адвокат, шо ќе се напиете? Башка, овој Органов ушиве као на магаре ми ги направи, бе, друже. Ова ли е правна држава? Абе, каква правна држава, бе? Јас студирам право, јас сум правно лице. Што има веза, бе, тоа? Правна држава. Што има веза? Ето, видите, стигна и бизнисмен, сега ќе присуствуваме и на акција, ова ваку зема дејствие. Добро, бе, не ли ве срам, бе? Не ли ве срам, не го става човек да лета на рад. Шо е во се? Зош го апсиш овој? Абе, имам налог, не плаќа данок, шо да правам? Па шо ако не плаќа данок? Не е ли прв ни последен? Чекај малку. Плаќам данок ја, друже бизнисмен. Ало, Влада? Слушај, бе, добро, зошто ми правите вака, бе? Бе, ова е срамота, стварно нема смисла. Па нели се договараме, додека не дојдат нови избори, не апсиме никого. Шо е се ово? Ма ајде, молим те, ајде. Не плаќал данок, чудо големо, не е ни прв ни последен, ајде. Не мене, ево ти го Органот, не му кажам, ајде. Земи. Ти да не се. Ало. Он ќе да. Ало, да, да, Органот на телефон, да. По 50. Да? Башка, со традиција све, мене ми е фамилијарен бизнис. Оригинал е, да. Да, да. Генерација, да. Па мислам, празна е која не ми е на глава, која ми е на глава е пуна, да. Дај пет-шест пати. Да, добро. Добро, шефе. Добро. Е, у реду, не? У реду. Ало. Извинявам. Друже, ај па Добро, у реду е ова сега. Дај, дај, јави му таму полиција, нема сега, шо е во апсење да му имаме? Ама ајде, глупости. Ево ги идат изборите, после ќе кукате, па ќе викате нема кој да финансира изборите. А ваму ги апсите човеците. Ајде. Шо ти е авторитет? Ти? Абе, сине, струјата сте ми исклучиле, еве. Сите сметки ми се платени. Што? Друга зграда, струја, овде виза, елада, фиге, бега. Ама со една пензија живеам бе, сине, бе, греам се, бе. Бега, друга зграда, овде елада, виза. Ова друга зграда, бега. Фиге, бе, па. Се вре, валак. 2 сата чекам, 2 сата пред зграда, да платам струја, еве, се ми. Ајде, други. Господ здраве. Си фиге подо. Господ здраве ти дај бе, синко. Ај бе, грео те. Пуштите струја, еве, платим сметка. Ела. Чичо, ти не знаеш дека ваму млекото го даваат по 2 денара поевтино? Каде бе, синко? Абе, овде бре, у нама, у наше мало бре, ајде, шаљи. Господ здравје ти даде бе, синко. Шаљи бре, шаљи. Господ здравје ти даде бе, синко. Ето. Мора ми изле малку политика. Види, другар, дај бре, молим да овие ваши да не бидат толку нервозни, вамо да му кажеш, вамо ме удари со врата у колено, си викам, Зоран, сва среќа што не ти око овде на колено, сега немаше да те видим со кого разговарам, зне. Што сакаш? Што сакаш? Јас сакам виза. Виза? Да. Какво? Зашто виза? Грчка за Солун, бре. Солун виза? Да. Зашто виза Солун? Види, јас сум бизнисмен. Сакам да отвориме бизнис у Солун. Каков бизнис? Каков бизнис? Посластичарица, бре. А, Солун не бизнис. Зошто, бре, така? Ти бизнис не. Ви, ја, ма дај, молим те, како тоа мие ви дозволяваме овде Грци, тамо слаткарници отварате, посластичарни, милион фирми. Ма дај, зошто ние Македонците да не можеме тамо на вие Игнација да отвориме посластичарна, еј? Што е тоа бизнис? Што е тоа? Ма многу добар. Како не, а, па ти не знаеш зашто се боиш ти од конкуренција? Види ова, ова нема ни еден Грк тоа броли. Пробај, молим те, на. На, на, на. Дај да видиш тоа, нема, молим ти се така. Еве го, на. Кало. Добро. Добро, многу добро, бре, да. Дај, молим те, виза да даеме, има да направиме ако треба. Ова што е? Боза, бре, да. Види, бре, тоа нема ништо лошо, колачи, боза. Рецепти има, рецепти. Има, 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 има. Рецепти не, тоа е тајна породична. Колачи, види, молим те, колачи. Тулумба. Колачи, да, не, ништо лошо, ми стави уште. Колачи. Грчка бакљава, тулумба, све. На. Бре, на. На, проба, на. Индијанка, на. На. А, види, на, шеќер, ништо, прва лига роба. Ова е грчка баклава, ни еден Грк тоа не може да направи. Добро. Многу добро. Дај, молим ти се, виза да ми даеш да отвориме, ќе направиме тамо корпорација, ако треба, Боро, Рамиз, Јорго, тоа има да биде, бра, бизнис, 10%, хоп. Слушај се, ја, да. Нема проблем. Мало риба, ја, нема. Нема. Идеш горе, Киро Глигоро, Симитис мене телефоно, и ја тебе виза. Ти, нема проблем. Бе, мене, ја политика, мене не ме занима, бре, јас сум бизнисмен. Дај, молим ти се, ама, види, бре, ова е риба. На, бре. Ма дај, види што е тоа, бре, лига. Кажам, нема, нема. Слушај, ако не може ова, јас мислам да не. Дај, бре, ако не бар друго, вака да ви носам јас само тулумби, колачи, боза што треба, у 9 сабајле за цел персоналитет, ништо не треба. Ќе носим колку треба, толку. Да почнеме бизнис само. Е, добро, сега. Ме разумеш, а? Овде. Да. Види ти што прави овој наш, бре, ПДП. Има европска турнеја сега, иде немачка амбасада, англиска амбасада, америчка амбасада, то концерти, све свири, кај да ја ќе ги шаљам утре овдека 50, 60 хилјади души пред грчки конзулат, има секој по една тулумба да земе, хеј, по една марка, 60 хилјади марки, бре, хеј! 10% за тебе, 6 хилјади марки, хоп, меса, бре, кој ти ги дава, бре? Размисли ти да ми јавиш, ова да поделиш, утре ќе дојдам пак. Бре! Види бе, шо, па јаки, па што сме ние бе, овци овде? Би се тоди сме недорбални. Види шо вика тат. Ова се одлага уместо да ги затворат денеска доживотна тамо, ново рочиште. Абе, што не мисле, бе? Па ја ќе се убијам, бе, ова идам да се иселјавам негде, бе, овде. Абе, доста пљукате више, бе, ама, бе, не можам да те слушам. Слушај овде, бе, штрајкуваат 130 илјади рудари у Украина, бе, човече. Уапсен градоначалникот на Пиреа у Грчка. И после овде имало мафија овде, само да се пљукало, бе, по све, бе. Ти си, дедо, што бе, гајле, мене, многу за Пиреа или за тамо, за 20 илјади рудари? Светов гори, бе, батка. Што бе, гледај овде, бе, што се дешава кај нас, бе, па то диктако, уместо да ги затворат ова, ја мислам денеска ај бар борал до ова да се задоволи, оби вика, ново вештачење требало да има, оно, па дебило, нормално вештаче, па нормално дека треба да има, ко све беше вештачки. Самото ти кажува што се десило. Сега ќе го направат природно да си биде, па ќе си работи ТАТ, па ќе има улози нови, па ќе има штедачи, си функционира нормално. Само да се пљукало, бе. Ти си балку, дедо Арбане, шо па ќе го активира ТАТ, мислиш ти, и ќе иде па да, кој ќе си работи, бе, шо? Ти си политички кратко, бе, па тоа е политичка игра. Па дели ти со тегли, бе, најде ми збориш дека сум ја политички кратко. Абе, како, бе, леле, од вакви као тебе, бе, држава, ти си, па како можеш да ги поддржаваш, бе, ти си, шо сум? Па да шо мислиш ти? Батка, абе, па и овој, па со крчење, доста ни го растури муабетот. Пушти го, чеко, па ќе си спие сигурно, не ги дај парите у ТАТ, си уложи тамо два стана у папет, си уплати, па ќе си саља сега џакузи, бакузи. А не, ја, и си инсинуација, бе. Добар ден, гледам изванредно сте расположени. Јас сум агент на оваа агенцијата што е за маркетинг ТАТ. Значи, за вас информација, ние работиме на обработка на теренот со цел да привлечеме свеж капитал, мислам, ова што се нови влогови. Значи, работиме по проверен принцип. Јак поединец, јака држава, нас воопшто не ни е битно кој е појак у случајов. Нормално. Изванредни услови нудиме. Браво. Каматата не е уопште битна, ние на крај договараме, али битно што ќе биде висока. Инаку ние двојно осигурање на нашите влогови. Ако у даден момент парите не се кај нас, парите одма ги бараат од државата, со тоа што она е и спонзор на, мислам, на оваа активност што се одвива. Одврзана ти е врвката, бе, дечки, гледај тука, бе, не се заебавајте, бе. Ја, шо тука, бе, бараба, еден будала, еден, бе. Како бе, че, шо тука, те, оди, бе, че, бе, да, тука, бе, те. Будала, шо ти тука, бе, ке? Зашто го удираш, бе? Ја, то со тоа што има. Шо му направи на човекот? Ситуации политички тука. Шо му направи на човекот? Од вакви као тебе пропадна држава, бе. Иле!